I want to start saying that this is God's word. Сакам да започнам со нешто и да ви кажам дека ова е збор Божи. This Bible, Оваа Библија, the newest part in this Bible најновиот дел од Библијата is 2,000 years old. е 2000 години стар. And from the beginning of the Bible И од почетокот на Библијата to the last book in the Bible, до последната книга на Библијата it took 1,500 years. е 1500 years. It took 1,500 years. 1500 години е период. From the first book to the last book. Значи од првата книга до последната книга. It was written in 3 different languages. Напишана е во 3 различни јазици. In 3 different continents. На 3 различни континенти. 40 different writers. 40 различни писатели. And they all sound like the same writer. И сите тие зборуваат како еден. This is not a normal book. Ова не е една нормална книга. There isn't a book like this anywhere in the world. Не постои никаде на овој свет друга книга поинаква од оваа. We are Christians in this room, I know. Ја верувам дека сме сите ние христијани во оваа соба. But I want to say this. Али сакам да го кажем и ова. There are many books in the world that say they are holy books. Има многу книги на овој свет кои што велат дека се свети книги. This is the only book that can prove it. Али ова е единствената книга која што може тоа да го докаже. It is historical. Тоа е историски. Чекај да малце да го. Еве го, работи. It is a historical book. Ова е историска книга. It's one of the most ancient historical books on the planet. There's nothing like it. Ова е единствената стара книга која што е на оваа планета Земја. It is also a prophetic book. А исто така е и пророчка книга. And this book is 30% prophecy. И оваа книга е 30% пророштво. There are a lot of people in my country and in America, educated people that are starting to believe in God. Постојат многу луѓе кои што се едуцирани и студираат и веруваат во Бога. And they read the book regularly. И ја читаат регуларно. Па јас викам anyway. Кој разбира енглески малце тука, да видиме. А вие разбирате, браво. There are a lot of educated people that are reading the Bible now. Постојат многу образовани луѓе кои што ја читаат Библијата. Доктори. Doctors. Lawyers. Адвокати. The man that did the slides for my wife, he became a Christian from nearly becoming a Muslim because of the Bible. He was a Muslim? He was nearly becoming a Muslim, he became a Christian. Значи скоро ќе бил муслиман, али станал христијанин, човекот кој што ги подготвувал слайдовите за мојата сопруга. Yeah. The Bible is not an ordinary book. Тоа не е, Библијата не е една вообичаена книга. I would like to pray tonight. Ја би сакал да се молам вечерва. За вас For you и за мене. and for me. Dear Father in heaven, Драги наш Татко небесен, bless these people. те молам благослови ги овие луѓе. Send your Holy Spirit and your holy angels in this place, Испрати го твојот свети дух и своите свети ангели на ова место. that we can all receive your blessing. Да сите ние можеме да ги примиме твоите благослови. In Jesus' name, amen. Во Христово име, амин. Amen. Амин. Amen. Така. Знаеш што, се мачам сега, да ти кажам искрено. Сакам да зборам по македонски, али ми велат да не се мачам, да зборам по енглески, али ќе пробам по енглески. He's struggling. Помисли... Да. Ајде пробаме малце. Сјо? Беше еден сколар на воз шета. И тој сколар седеше на возо и патува некаде далеко. Дојде кондукторот, знаеш што е, како се вика, кондуктор? Кондукторот. Кондукторот дојде и бараше картичине од луѓето. И сколара овај си читаше некоја книга, не беше Библија, али читаше книга. И си мисли човекот, картичето, кај ми е сега картичето за возо? Билетот. Билето, така, билето. И човекот што кондукторот му вели, не бери га еле. Знам, ти изгледаш како поштен човек. Ти сигурно ги имаш. Али овај сколар што чита книга, вели, не разбираш ти, морам да го најдам.
Па вели, ја имам поверење, изгледаш како не, чувај си го билето, ја имам поверење во тебе. Вели, не разбираш. Ако јас не го недам билето, не знам кај одам. Немам појма кај одам. Знаеш што? Свето е полн со луѓе као овај човек. Не знаат кај одат. Гледа пред себе нешто, али не знаат на кој пат одат. Кој од нас не гледа во деци очи и не мисли за своje срце што е иднината за ова дете, за моје дете? Кој од нас не мисли на тој начин? Кој од нас не мисли, кој ќе се гледаме во наши фамилии и мислиме што е иднината за наша фамилијата, така? Ме разбирате убаво не? Ако е проблем, крени рака и одлично. Ти стои тука не затоа што ја ми требаш. Кој од нас? И свето се врти. Овие последни 3 години знаеме едно нешто е сигурно. Да не знаеме што иди преме нас. Тоа е сигурно. Второ што знаеме, да животот денес ќе биде, утре не ќе биде. Колку наши родбина почина, кажи ми. Колку од нас? Многу. Сите имаме родбини што почина и не очекиваме тоа да биде толку рано. Тоа се научиме овие последни 3 години во овој свет. Али во исто време ова се научив, да све што зборува Библијата за едината и пророчанство, све сега што кажуваше, сега ми е уште почисто. Овие предавања, ви гарантираме ова. Не се овие предавања за темност, да бидете разочарани. Овие предавања ќе се покажува да има надеж за едината наша. Амен? Библијата е таква, ни дава надеж, али во исто време ни дава отворени очи, разум да разбираме што ќе се догоди понатаму. И вечерва, сакам да прочитаме некои ствари. Библијата пише во 5 Мојсиева, оно што е тајно му припаѓа на Господ, нашиот Бог, а оно што е јавно нам и на синовите наши до века. Амен. Господ вели, да тајните, тој има тајни, што ние нема да знаеме. Али тајни за нас има тој откриена. Кои се тие тајни? Вечерва ќе и погледаме кои се тие тајни. Вечерва ќе гледаме, како пише тука, најчудесните библиски пророштва. Али да кажам на друг начин. Вечерва ќе гледаме најинтересантните библиски пророштва. Од сите библиски пророштва, овие се најинтересантни. Не. И се најсилни од сите. Вечерва што ќе учиме, ќе ви покажеме, ќе видите да секое библиско пророштво се стекнува од ова. Сакам да одиме назад 2500 години. Да одиме во собата, спална соба на еден цар што се вика Навуходонозор, така? Навуходонозор. Убаво кажав. И тој си спиеше едно вечер. Можда јадеше сарма многу касно. Со лут и пиперчина, не знаеме што беше. Али можда јадеше нешто тешко, можда беше, што е тешко пред да се легни, можда нешто што му смета во стомако. Си легна, али не може да спија. Само се врти. Одеднаш стана на сабале уплашен. Овај човек беше најсилен човек во целиот свет, најбогатиот човек во целиот свет, живееше во најбогатото царство во целиот свет. И тој беше човек со скоро surrounded, како се вика surrounded? Обкружен со најпаметни луѓе во целиот свет. Тој беше таков човек. И стана на сабајле и си вели, нешто ми смета. Не знам што е. И тој сонаше еден сон. И си повика сите своји мудраци. Да ти кажам сега, во тоа време, цароите во тоа време, има тие многу луѓе што и служе. Чистачи, за пијање, за јадење, али во исто време имаше мудраци или научници. Тие бе луѓе што гледат звездите. Тие бе луѓе што зборат со духовите. Тие бе луѓе што знаат философија. Тие бе луѓе што бе учени во science. Наука. You see, you're very good there. I'm trying. Во голема наука, извини. Тие такви бе луѓе. И тој и викна натре. И тие му реко, о царе, живи за секогаш. Што е проблемо? Вели, слушај. Сношти нешто мене многу ме уплаше. Сонвав нешто, али проблема е овај. Проблем? Се вели проблем? Ja. Океј. Проблем е овај. Не памтам што сонвав, али само знам ме уплаше. Кажи ми што сонвав.
a тие го гледа и си велат, па чуј, слушај, ако ни кажиш што сонваше, ќе ти кажиме што то значи. Во други зборови, ако ни кажеш што сонваше, ќе измислиме некои работи и ќе ти подлажиме малце. Така беше, така? А тој вели, слушај, јас ви плаќам големи пари, ви живеете најубаво куќи, имате најубаво дело, и ми велите, вие зборовите со духовите, вие мора да ми кажете. А тие му велат, кажи ми, иначе ќе видите свите во смрт. А тие му реко, прв пат вистина му реко вака, нема човек на овај свет што може да ти кажи што е во твој сон или во твој мозок. Само Господ може. Први пат вистината му зборува. Тој вели вака, вие, ја гледам, па ми сака да ме лажите. Вие ме лажите овие сите години, јас сега знам. Тој беше таков човек, да кој ќе му одиш, кога ќе стоиш пред него, или ќе добиеш пари, или ќе добиеш смрт. Не кјотек, него смрт. Тако беше тој човек. Тој беше силен човек. Секош мисли да може да прави што сака, така? И тие му реко, слушај царе, нема цар на овај свет што има прашено од луѓе као нас, што ти прашуваш од нас. Зошто така правиш? А тој одма се налуте и одлуче направи наредба. Најдете секој човек во овај град и оттепајте го. И убите. Заколи. Секој. И барете од куќа до куќа. Дали знаете, и Хитлер то го направи. Дали знаете. Хитлер сакаше да победи врат. И ко scientist, како се веќе, научниците не може да му најде бомби да лета преку морето од Француска и Енглеска. Сите и клае своите scientist, али научниците, и клае во Сибирија. Тоа е друга приказна за други пат. И ојде од куќа до куќа и почнува да ја отепа луѓето. И дојда тие на една врата. И таа врата беше со Данило и неговите 3 пријатели. И добро утро, Данило, како си? Добро. Дојди со нас, зошто? Мораме да те отепаме са бајле. Што направив? Ништо не направи, затоа те отепуваме. Па чекај, ништо не направив, ме отепате? Вели така, па кажи ми што е приказна. И овај the God, како се вика? Чуваро. Вели му кажа така и така. Царо имаше еден сон и не може да знае што е, и затоа што не знае, сака да му дај некој, и никој не знае ки ове отеба сите. Вели, чекај. Дали можам јас со него да правам разговор? Па вели, можеш. И Данило дојде пред царот. Овај Данило беше јевреин во тоа време, или јудејац. И дојде пред царот и вели, цар Навуходоносор, живеј за секогаш. Што е проблемот? Кажи ми. Царот му вели, со сношти ми беше немирно, сонов нешто, ме исплаше. Не знам што ми е. Знам тоа е сон нешто многу важен, затоа што ја видов нешто, не можам да имам мир никаков и сега гледаме потам. Данило вели, знај што, ја не знам што ти сонмаш. Никој нема да знае. Дали јас можам сега да одам дома и да се помолам? Да се помоли. Не да преспие, него да се помоли. Не, да преспием пишува во Библијата. Да преспием, пише да се помолам. Да биде, да го прашам мој Господ за тоа. Така пише, го читав сега. Фала ти, брате. И си ојде дома и сега што има на мисли Данило во своји мисли? Ќе умрам. Ако не му давам некаков одговор. Ако лажам, ќе умрам. Ако не знам, ќе умрам. Замисли сега ти да знаеш, како ти би се осеќал? Да одиш дома вечерва и да знаеш ова ти е последнов ден на живот. Како тоа ќе биде? И ти знаеш, над твои рамена стои голема одговорност, затоа што никој, сите луѓе во тој град, што се мудри луѓе, ќе умрат ако ти не можеш нешто да направиш. И затоа, по правило, Даниело не можеше ништо. И си ојде дома и си најде 3 пријатели.
Знаеш, кој ќе сме во маки или во кавги или како се вели, што правиме? Ќе се јавне телефон на овој пријател, на овој пријател, на овој пријател, знаеш како оди. Али кој ќе си во смрт и живот, некој само луѓе ќе ти помогнат, ќе се молат за тебе. Некој, не сите. И си ојде дома. И си најде своите 3 пријатели. И рече, брајке, знаеш што? Вака и вака. Ајде се молиме. И тие клекна сите заедно и почна се молат на Господ. Да ве охрабрам малце ова вечер. Ако имате голем проблем, али големи неволи, како се вели, така? Прв што треба да правиш, не го кревај телефона. Клекни долу, моли се. И најди некој што исто се моли као ти, заедно се молите за вашите проблеми. И то се догаде. Тоа е Данило, младо дете, можда 19, можда 18, не знаеме, младо дете, али знај, паметно беше. Не мисли да затоа што сме млади не можеме да се молиме. И почна и клекна се моли, о Боже, дај ни, ако не спасиш, одговор што е ова? И сега да те прашам нешто. Кој може да спија, кој има на глата смрт? Кој? Ја не можам. Али види што пише Библијата. Во Псалм, 4 Псалм, број 8. Дали може да го прочита некој? Јас не гледам. Спокојно ќе легнем и ќе заспиам. Зашто само ти, Господи, ми даваш да живеам во безбедност. Амин. Ако имате маки, ја ти ви велам, со вистина, да Господ може вас да ви дава и мир. И така беше Данило. Замисли, тој заспа и си легна. И то вечер, ко спиеше, Господ му покажа визија, она што го виде царот и тој го виде. И Даниел се пробуде на сабајле. И кога се пробуде, стана му рече на своите пријатели, знаеш што се догаде? И му кажа. И одма го најде тој стражарот, али Телохранителот. Огранителот. Телохранител. И рече, слушај, дој си ме го до царот, Господ ми покаже што тој сонваше. И вели, одма. И тој царот, тој е од гранителот, дојде кај царот и вели, најдов човек. Ти не најде човек, човекот те најде тебе. Али, знаеш како оди? Мора да се покажеме да сме важни, така? И тој вели, јас најдов човек што ќе ти кажи што ти сонваше во тој вечер. И знаеш што? И тој му дојде. И Даниел му вели, слушај, ти царе, си мислеше за твоето царство и мислеше во својата глава. Што ќе биде ако ја умрам со ова царство, за иднината? Што ќе биде со мои деца? Што ќе биде со овај Вавилон големи? Дали ќе биде нешто на него? И ти мислеше за овие ствари и Бог ти покаже нешто интересантно. И гледај. Вели, сонаше и гледаше некој голем кип или икон. Кип? Како се вика? Лик. И тој беше, видиш као овој, го гледате тука настрана. Имаше златна глава. И градите одошо сребро. И тука половината му беше од бронз. И нозете од железо. И стапалките бе направени од железо и од глина. Така. И кога гледаше тој кип, еден камен сечен без раце, не беше сечен со раче, само така камен, дојде од небо и го удре тој кипо на нозете. И го сруше. Не само го сруше, го направи као прашина. И после тоа све се униште. И царот му вели, па, тоа е тоа, баш што го сонов. О, ти се молеше на свој Бог и то ти го покажа? Вели, не само тоа, ќе ти кажам што то значи. И гледај сега, пријатели, ово сега што ќе ви го покажам. Прв пат, ако ви ово што го слушате, да ви стани косата, како се вика? Да се наежите. Да се наежите. Толку е прецизно и толку е интересантно како Господ ни покаже такви тајни и вистини, да јас не можам да верувам. Због ово пророчанство што ви покажам сега, многу луѓе постана христијани и верува во Библијата. Не само ја чува дома да бере праши, него ја чита и ја проучава редовно, затоа што ово што ќе ви покажам. И му рече, царе, да ти покажам нешто.
Тој кип што го види, кип, така се вика? Статуа. Статуа, али кип, што го виде. То златна глава, видиш ли ова напред, то представува твоето царство Вавилон. О, моето царство Вавилон? Што е то? И вели, ти си та златна глава. О, замисли, јас сум та златна глава. И зашто се викаше Вавилон златна глава? И видиш од кога беше тоа царство? Затоа што храмот на Мардук содржаше 18 тона злато. Сега јас малце направив инвестигација. Америка има 8000 и точка нешто тона злато. Знаете? Интересантно. Русија има како е Русија? Русија има 2000.3 тона злато, тони злато. Колку има Македонија, дали знае некој? Не баш. Не. Македонија има не 1000, него 6 тона од злато. Замисли, скоро 7 тона. Така видов на интернет. Значи, има ова богатство. Не сме само богати во срце, имаме и злато во земја. Амин. Живееме во ова земја. Ние сме македонци, така? И то царство беше полно злато. И тој храмот на Мардук беше 90 метра висок. Милина да се гледаше. Немаше никакво царство на овај свет како беше Вавилон. Луѓето историчарите веле имаше појќе злато него прашина. Така беше тоа место. И Небукаднезар созида нешто огромно. Овие се само слики, како мислат луѓето што изгледаше, така? И тоа царство беше толку богато да околината му беше 16 километри. Рим, ако споредуваш едно и со друго, само беше 9.6 километри. Атина беше само 6.4 километри. Вавилон беше околина 16 километри. Како ви? А како? Цел град, Цел град, околина, така? Не колина, може него кажам уво. А? Yes, roundabout, yeah. Околу, yeah. Знаете, во тој град зидоите бе толку широки, сега да не ве лажам, некој мисла да беше малце потесно од тука, да може 2 коли со коњи да се трка. Да се трка? Толку беше широк зидо. Зидоите бе толку високи. Имаше река што идеше баш низ средина низ градот. И во исто време имаше јадење, да си растат своје бавче, јадење и вода и све за 40 години да не отворат портата ич. Замисли. Тако беше град. Who can conquer this city? Кој може да го освои овој град? Кој може да го освои овој град? Кој? Никој. Али му рече, али после тебе ќе се крени друго царство. Значи нема да строи да траи за секогаш. И види, првото беше злато, средното беше, после тоа беше сребрени, и после тоа бронза, после него железо. Ај ќе видиме сега. И што се догаде? Небукаднезар имаше син, и син му имаше син. Тоа му е, како се вика? Внук. И тој внук, не знам дали имате вакви деца во ова земја, во Македонија, али знаеш кој ќе му даеш многу пари на децата? Што се догаѓа? И трошат парите, така ли не? Дали ти беше таков млад човек кој беше млад, може да имаше многу пари? Ја не бев, јас бев многу сиромашен, знаеш, немаме ние такви пари. Али овај Белтешазар се викаше внук на Небукаднезар. И тој беше бивши некакви цар. И направи голема веселба. И викна своите 1000 пријатели. Али не викна Даниел, не го викна, затоа што тој беше некој религиозен стар човек во тоа време. Кој сака такви луѓе да му да и поканиш на веселба? И беше вино, и беше музика, и жените се денсинг, се игра. Немаше многу алишта, се ужива. И му текна, ќе направам нешто паметно. Ај да земеме оние чашите од Божиот храм, така? Чекај. Што ги баш она што е од Господ? Јас пратам некојаш луѓе не пазат за Господ како што треба да пазат. И во тоа време,
Тие дојде со чашите, хајде да се напиеме од овие чаши од Јерусалем. Не се многу важни. И зедова и почне да пија. И кога почне да пија, видиш, ова слика се наоѓа, ова уметничка слика, тоа е оригинално се наоѓа во British Museum, како се вика? Британски музеј. Британски музеј, мој пријател беше сега пред скоро и е слика за мене. И таму е таа голема слика баш за ова приказна. Не? Ова не е ново за никој. И кога тие почна да пија, одеднаш една рака без крв, само рака, и прст вака, почна да пиши на зидо. Него, како може некој да пиши на зид? Ајде ти на камен нешто да пишеш, али то беше Божје прст. И почна да пиши на зидо нешто. И одма се исплаши овај Белтешазар, како се вика, така? Валташазар, да. И вели Библијата, колената му се тресе. Си исплаше, знаеш како е, ние сме многу важни и паметни кој е све добро, али кој ќе дојде некој неволја, се покажа како сме ние силни или безбедни, како? Безвредни? Не знам како. Така, плашливи. Плашливи, така што велиш. И му се јаве, кој може да ми каже што пише ова, ќе му дам пола царството, дали знае некој? И мудраците дојдо пак се јавија. И велат, му вели, дали ќе ми каже, ако ми каже да ќе ви давам големо злато и големи богатства, тие велат, не знаеме ни тоа што значи. Мајка му дојде рече, Данило, има еден стар човек тука сега. Тоа беше после многу години, од кога беше млад Данило. Тој знае тајните и во него стои Божјиот дух. И го покана Данило. И му рече, слушај Данило, ако ми кажеш што ова значи, ти ќе бидеш трети на ова царство. Зато не може да даде оно што не може да дава. Тој беше втори, мајка му беше, не знам што беше, и тој ќе биде трети. Данило вели, злате, ќе ти кажам нешто, царе. Ова вечерва, за ништо ќе ти биде. Ќе ти го дам за ништо. Не ти земам ни еден динар. Ова што ќе ти кажам за ништо. А да ти кажам нешто. Дали ти се сеќаш твој татко, твој дедо, Небукаднезар, тој го познаваше Господ, имаше поштовање према Господ и тие чашите не и пиеше од ним, него имаше поштовање према Господ, му открие тајни. Ти знаеш ова и пак ово го правиш? Да знаеш што ќе ти каже сега Господ. И му рече вака, првиот збор беше 3 збора. Мене, Господ го измери твоето царство и му стави крај. Крај ти е. Вториот збор. Текел. Измери се на кантар и се најде многу лесен. Нема во тебе никаква тежина. Трето. Урфарсин. Царството ти е раздалено и дадено на мидејците и персијанците. Персијанците. Не може да изразам. И то вечер Кир, Cyrus, како се вели по англиски, Кир, тој во тоа време surrounded, го обкружи Вавилон за 6 месеци, 8 месеци, колку долго не знам. Читам малце пред некое време. И тие проба да го влезат во Вавилон, али кој може да влези? Зидовите се високи, широки, има јадење за 40 години. И тие го surrounded. Го окружија Вавилон и проба да влезат натре. И Кир беше некој силен војник, паметен човек. И во ово време, кога проба да го савладат Вавилон, најдобар коњ му умре. Знаеш како е тоа време? Коњ беше као кола. Ако имаш добар коњ, јас сакам да јашам коњи и сакам кога бев млад, брзо да јашам. Ако добиеш добар коњ, се јаши убо. Ако добиеш некоја магаре, знаеш како оди? Те боли сека е. И најдобар коњ му умре. И се налуте. Се рече, овие вавилоните ќе и јас ги средам. И направи план. Имаше една река што се викаше, како се вика по наши, Еуфрат. Низ голема е река, не е мала река, голема и широка. Баш низ сред Вавилон. Имаше план. И изедо тој план. 6 до 9 месеци да копа. И тие ископа канали. Како вели, канали, така? Канали, горе, далеко, да не се гледа од зидоите. И копа канал, многу од ним. И во една вечер го отворија тие канали и водата се redirected, како се вика? Го преусмерија. Пренасочија. Реката.
и влего натре. Знаеш што? Цар Кир во Библијата е споменат 150 години пред да биде роден. Слушај сега. Како вели? А можеш да го прочита некој за мене? Вака му вели Господ на својот помазаник Кир: те држам за десната рака, за да ти покорам народи, и ќе ги симнам појасите од бедрата на царевите, за да ти се отворат вратите и портите да не бидат затворени. Кој врати, кој порти? Да ви кажам. То вечер, реката што одеше испод зидоите на Вавилон, имаше 2 железни врати таму. Зошто, како? Историја веле таа вечер бе тие врати отворени. Ко беше redirected, пренасочена реката, падна водата долу на река и цела војска на Кир помине испод градо, испод зидоите и влезе натре. И ниеден војник од Кир не умре таа вечер, тој ден. И тој вечер Библијата вели да Велтешазар го отепа, го заколија. Како рече, баш како рече Библијата. А тоа не е све. Или сакате да го читате таа иста историја во Библијата, или може да читате да го прочитате таа иста приказна што ви кажав на Кировиот цилиндер. И тоа се наоѓа денес во Британски музеј, така British Museum. Веќе тоа може да го најдеш таму. Тај камен е вакав и тоа пише историјата како Кир го савлада Вавилон во тоа вечер. Интересантно, така? Али бели Библијата вели, а после тоа ќе биде трето царство од бронза и ќе влада и на целата земја. Кој е тоа трето царство од бронза? Кој е тоа трето царство? Кој знае? Тоа е Александар Велики, Македонец. Некој се луѓе велат да тој беше грк. Али ти кажам право, што поќе студирам историја, што поќе јас сум убеден, не може тој да биде ништо поќе само македонец. Амин. Тој е наш човек. И што беше? И вели тоа царство ќе биде и бронза. Сега, ова треба да ми помогнеш. Helmets на Александар бе... Шлемовите на Александар. Шлемовите беше од бронза. Breastplate, како се вика тоа? Значи, напрсникот на градите? Наградите беше од бронза. Shield. Штитот беше од бронза. Мачот, тако? Беше од бронза. Пред да биде Александар да биде роден, или Филип да биде роден, или негов татко да биде роден, Библијата кажа да ќе дојде трето царство направено од бронза, баш како Библијата зборуваш, како Библијата зборуваше. И така беше историја. Александар, тој беше тоа царство што владаше во тоа време. И тој го савлада целиот свет во тоа време. И да знаете, не беше место на овај свет што на Александрово име нешто не беше познаето во тоа време. Интересантно. И сега да ви кажам. И после тоа ќе биде четврто царство и тоа ќе биде силно како железо, така вели Библијата. Што е тоа четврто царство? Дали некој знае? Дали може да го прочиташ ова? Ликовите од злато, сребро или бронза, кои можат да послужат за представување на народите и на нивните цареви, постепено беа сотрувани од железната монархија на Рим, 1776 година. Едвард Гибон беше историјан што пишеше за овие ствари. Тој не беше некој христијанин, некој религиозен човек. Не беше човек. Тој беше само историчар и беше човек што се интересира за историја. И тој вели, Рим беше тоа железно царство. Види како го кажува. Исто како Библијата. Интересантно. И стварно, во битка на Кајпидна, во 22 јуни, 168, како се вика, BC, како се вика понаш? Пред Исуса Христа. Пред негото, римскиот генерал Лусија Аменили победе на Македонија во трети македонски рат. Тако како се вика? Војна. Трета македонска војна. Да ти кажам право, тоа беше историја од енглеска. Тие го вика таа војна да беше трета македонска војна. Интересантно. И знаеш кај е Пидна? Тука е, мислам, 200 и нешто километри од тука, во Егејското море, близу до тука, не е многу далеко. Со кола да возиш 2,5 сати, не е многу далеко. И таму, Александрска војска, таму се униште, на жал. И тогаш Рим постана
rule the world. Владетел со светот. Владаше на познатиот свет во тоа време. И во дените на Рим, Исус беше роден као бебе во Ветлехем. Во дените на Рим, Марија и Јосиф мораше со Исус као мало бебе да одат во Египет, да побегнат неволи. И во дените на Рим, Исус беше воскресен и со римски војници, со римски шајки и умре на крст за нашите гревови. И ако беше Рим толку силен, гробот не може да го држи нашиот спасител. Амин. Каков е силен. И знаеш, Рим во тоа време беше така силна војска. Нивните војници бе толку спремни. Свето никогаш не виде така војска во свој живот. Во историјата на овој свет. Али во исто време, Рим беше толку силна, беше од Атлантски океан дури до Перски залив. Толку беше расширена на цел свет. Даниел, 2 глава, 4 стих, пише: а тоа што го си го видел нозете и прстите направени ајде прочитай делумно од грнчарска глина и делумно од железо, тоа царство ќе биде разделено. Гледате сега. Царството на Вавилон беше силно, али не беше совршено. Застана своје златство. Царството од сребро беше мидејци и презејци. Тоа беше силно, али не може да биде совршено. Имаше крај. На царството на Александар имаше крај. А сега Рим иди. Рим има две нодзе, исток и запад. Римски беше разделен, така. Али вели на нодзете, на стапалката, тие ќе бидат направени од железо и од глина. А затоа што, да те ве прашам, кој има нешто направено од железо? Имате нешто, некој? И ако го топиш железото, знаеш како велдуваш така, дали велдуваш, како се вика, швајцарас? Го заваруваш. Заваруваш. Дали можеш да заваруваш железо и глина? Може немаме доста силни оган, може, тоа мислите. Али не можеш да заваруваш железо и глина. И Библијата вели како железо и глина не може да биде составljeno, ќе биде слабо и во тоа така биде. Да ве прашам, колку прсти имаме ние на нашите стапалка? 10. Запамти го овој број. Многу е важен. И гледај сега што вели историја. Може да го прочита за мене. 5 работи кои ја соборија Римската империја. Големиот англиски историчар Едвард Гибсон. Нарушување на достоинството и светоста на домот. Зголемените даноци и трошење на јавните пари. Лудата страст по задоволство каде спортот станува повозбудлив, понасилен и грд. Прекумерно трошење на војската, кога вистинскиот непријател е декаденцијата на луѓето. Изумирање на религијата каде вистинската вера бледне и преминува во обична форма. Да ве прашам, дали тој е историјан збора за Рим или за овој свет сега? Исто е. Исто. Тоа што го униште Рим, исто го правиме денес. Што има разлика? Нема разлика. Интересантно. Али Рим не бил толку победен однадвор, него однатре се растуре. Се иструле, како велат историјаците. И, знаеш што, интересантно, од 358 до 476 година, полека го растрга Рим на парчина со сите barbarian tribes, како видам? Со барбарските племиња. Да, хвала ти многу. И гледаме сега, видиш, овие се 10 разделен divisions of Rome, како се вика? Значи, делови на Рим. Да. Разделени делови на Рим. Гледаш, французи, булгардинци, свајчари, и гледаш како пише. Како то се догаде? Да од Рим се разделе баш на 10. Зошто? Зошто го прати историјата, зошто историја прати Библијата? Затоа што Бог што вели, тоа не може да биде погрешно. И што Бог вели, не може да се скрши. Како така вели Исус исто. И то беше.
A da li možda ga pročitaš ovo? A ono pak što si videl železo izmešano со грнчарска глина, тоа значи дека царевите на тоа царство ќе се обидат да се соединат преку мешани бракови меѓу себе, но нема да се слеат едно со друго, како што железото не се меша со глината. Дали гледате сега кај сме сега во историјата на овој свет? Дали сме на главата злато? Дали сме? Не. Не. Дали сме на сребрени гради? Дали сме на... Не. Ние живееме во кое време? На стапалката. И вели, и во тоа време ќе пробат некако да се sastavат, али не можат и нема да биде. И сега, прво во овие ствари беше Наполеон си остае своја жена Жозефин, како се вика? Жозефина, и се венча со Луиза од Австрија, да може да направи своето царство или да биде посилно. И така почнува. Наполеон почна да го састави, проба да го састави Европа цела, така? Проба. И знаеш што рече? И рече, знаеш што, во свој дневник, и рече, ки има една Европа. Ајде, прочитай, ако можеш. Ки има една валута, ки има еден јазик, ки има една влада низ цела Европа. Али Библијата вели, што рече? Стапалките што се мешани од железо и од глина не се составува и нема да се составува. Али Наполеон имаше план. Сака вели ке се ставиме цела Европа да биде еден јазик и еден пара и све ќе биде едно. Али што беше? И кога изгубе своето борба во Ватерлоо, како се вели? Ватерлоо. Тој рече нешто интересантно. Тој рече Семокниот Бог е премногу за мене. Јас пробав проти Господа одам, али не можев. Тој е премногу за мене. Замисли. Дали тој беше едини? Види што рече, али може да го прочиташ за мене. Александар, Цезар, Карло Велики и јас основавме империи на сила. Исус Христос ја основа својата империја на темелот на љубовта. И во овој миг милиони луѓе би умреле за него. А тој рече, а никој не би умрел за мене. Така тој рече. Тој си признае да Господова пророчанство и Господова сила е савршена. Тој се признае. И тој, знаеш, веруваше во Господ на многу места. И имам што читано за него. И Данијел 4 глава вели, 2 глава вели, ќе се обидат да се соединат преку мешани бракови меѓу себе, но нема да се слеат едно со друго. И некој вели, за да ве прашам, како знаеме да е Библијата стварно? Како знаеме не е Библијата некоја книга што е само фантазија или приказни? Како знаеме? Некој вели, во Европа беше, вели, гледај долу кај стоиш. Вели, што збораш? Вели, гледај да Европа е составена или раздвоена. Па вели, раздвоена. Ако е Европа составена во еден јазик, во еден систем како влада, онда Библијата е погрешна. Ако Европа е разделена, и разделена е на многу парчина, така, онда Библијата е стварна. Амин. Кајзер Вилхем, тој беше германски император и архитект на Прва светска рат. Види што вели тој. Пророкот Данијел вели дека Европа никогаш нема да се обедини. Пророштвото на Данијел не се вклопува со моите планови. Јас не можам да го прифатам тоа. Таму каде што Карло Велики и другите не успеа, јас ќе успеам. Видиш што вели? Тој знаеше за ово пророчанство што ви велам. Гледај сега. И ова е Мек катедрал. И види што направи. Ова е статуа од пророк Данијел, тука, видиш, ако гледате. А овај кајзер, како се велика, рече, знаеш што? Земите тоа глава од тоа статуа, од Данијел, сечете ја и клајте ја моја глава. Затоа што Данијел не е прав. Библијата не е права. Јас ќе ја направам Европа една. И да знаеш што? Ако тој успее, денески нема да збораме ние македонски, ќе збораме немачки, така? Али дали успее тој човек? Да ви покажам што направи. И тој човек, еве го, лицото него, и тој беше статуа како го промена. И така беше оригинално. Тоа беше главата на Данило и ово е интересантно. Дали ме разбрате, дали е чисто,
Видиш што се догаде. Тој човек сакаше да покаже да Библијата и што Данило вели и што Господ кажува не може да успее. Али знаеш што биде со него? Тој пропадна исто. Вели го Хитлер. Дали можеме да прочитаме ова? Со армија од 5 милиони Хитлер вели дека ќе го направи она што Кајзер не можел. Тој вети дека ќе обедини Европа и ќе изгради империја што ќе трае 1000 години. И види, али има еден проблем. Пророчанство на Данило. Имаше еден војник во Вториот светски рат и на генералите негови му објасна и му рекол вака: не може Немачка да победи. Не може Немачка да savlada цела Европа. Скоро да биде обиен тој човек, да го тепа. Вели зошто? И му покажа еден христијанин, што позна Библијата, и му покажа пророчанство на Данило, и му кажа: гледајте, види што вели тука, не може Европа да биде составена као едно, така? Не може. И Хитлер, види што вели. Ако може. Видите, луѓе мои, ништо не ни треба од Бога. Ние ништо не бараме од Него, освен да не остави на мира. И види што вели понатаму. Сакаме да водиме собствена војна со наши собствени пушки, без Бога. Сакаме да ја добиеме нашата победа без Божјата помош. Гледаш како зборува. Мислеше против Господ може да збора. Мислеше може против Господа пророчанство може да каже нешто. Али што беше со Хитлер? Победа ли не? Види. Кој знаме? Карло Пети, Карло Велики, Наполеон, Сталин и Хитлер. Сите бе успешни? Успеа? Не. Убаво кажа. Убаво кажа. Фала ти, пријателе. Ниеден не успеа. Зошто? Зошто ниеден не успеа? Затоа што Библијата и пророчанството не може да се крши. То сакам да ви кажам. Ние имаме сега ова Божја реч. И многу од нас имаме дома. Нити ја читаме, нити ја гледаме. Али да ви кажам некоја тајна. Одна кој ќе отвориш Библијата, вака, и се наведуваш малце да прочиташ. Нам ни е кажано вака, да Господи ангели околу тебе се држат. И одма ти дава мир. Имав еден пријател во Австралија. Тој беше инженер, паметен човек. Тој се викаше Џон, како јас. И го прашам: Џон, дали ти веруваш во Господ? Тој ми вели: не сум сигурен, не. Па, да те прашам уште едно прашање, вели, прашај. Зошто ти ја читаш Библијата? Го почудив, знаеш како, не знаеш што да ми кажи. И се мисли, и ми вели вака. Јас ја читам Библијата редовно, затоа што не знам зошто, али ми дава мир. Ми дава мир. Осетам Божиот дух, ми дава мир. Реков, не веруваш во Господ и читаш Библија, што е чудно. Ние веруваме во Господ и не ја читаме Библијата. Зошто така? Имате Библија? Кој нема Библија дома? Кажи ми. Еве, видиш. Тој не верува во Господ, добива мир, чита Библијата. Ние веруваме во Господ, имаме Библија и не ја читаме. Како то биде? Интересантно. Библијата вели железо и глина не може да се меша. Видиш што вели во Откровение. Дали го може да го прочиташ за нас? И 10 рогови што ги виде, тоа се 10 цареви кои уште не зацаруваа, но ќе ја примат царската власт со зверот за 1 час. Колку прсти има на стапалата на човек обично? 10. Во Откровение друго пророчанство што оди заедно со Данило вели има сега нешто друго што е власт што ќе проба да састави Европа. Дали има некоја власт низ Европа што има план да ја састави Европа? Дали има? Не. Дали не? Дали има? Има. Како се вика? Многу гласови, еден народ. НАТО Америка. Тоа е, како се вика? Европа. Европска јунија, да. НАТО и Америка. Зависи како го гледаш. Али има сега луѓе со цел да го састават Европа. И што е нивни план? Што е ова?
Ако одам ја во продавница, што му бара? Некој бара денари, али сите бара што? Евра. Не велам да е евра грев, не велам да имаш евра, тоа не е грев, не велам, не се плашите. Ако не сакате вашите евра, дайте ми сите вашите евра и ја ќе знам што да правам. Не е за тоа, али само со ова сакам да кажам вака, да тоа е знак за нас, да луѓето пак сака да составуваат она што Господ рече не може да се составува. Ние сме сега во тоа време на опаделена Европа. И Библијата вели, А тоа што си ги видел нозете и прстите направени делумно од грнчарска глина и делумно од железо, тоа царство ќе биде разделено. и вели Библијата во тоа време, Сонот е сигурен, а неговото толкување сигурно. Библијата вели, и та приказна беше вака, да ко дојде на нозете, еден камен од Господ дојде и го сруше тој кип, Сато, ја. и го направи на парчина. Тој камен, тој не е камен од човек, тој е Исусов втори долазак, доаѓање, така? Јас по српски го кажам, извините. И уште малце, мои пријатели, уште малце, Исус ќе дојди на облаците со сите своји силни ангели. Не иди тука да не суди, тој иди тука да не спаси. Амен? Амин. Тој иди за нашето добро, не за наше лошо. Луѓе се плашат од Христов други долазак, Христов втори долазак, доаѓање, зашто? Затоа што мислат ќе биде нешто лошо. Исус доаѓа со насмеено лице, со радост во срцето. Иди за тебе и за мене. Иди за нас да бидеме ние спремни. Библија вели, Бог ќе подигне царство кое нема да се разруши никогаш. тоа е таков на добар надеж. Тоа ќе ги победи и разруши сите царства, а само тоа ќе остане вечно. Амен. Божјето царство е вечно. На овој свет имаме пари, немаме пари. Имаме пријатели, немаме пријатели. Имаме фамилија, немаме фамилија. Зошто така оди? Имаме живот и гледаме на наши оние што љубезни, што би блиску до нас. Почина. Али Божјото царство вели нема да биде срушено и нема да има крај. Смрт нема да постои. Во овој несигурен свет, библиските пророштва ни даваат апсолутна сигурност. Јас тоа сакам да ви кажам. Сигурност да Бог има план за нас, за мене и за тебе. Има план да не спасува. Има план да ни отвори вистините. И Господ вели. Јас сум Бог и нема друг Бог. Никој не ми е сличен. Оној сум кој од почетокот го открива свршетокот и јавува однапред за она што уште не се збиднало. Сега придружиме на крај ова предавање. Господ вели нема никој као него. Каков е тој? Нашиот Бог, еден Бог, силен Бог, савршен Бог, свеможен Бог, свемокен. Извини, фала ти. Свемокен, љубазен Бог, милостив Бог и сака да тебе те спаси и твое семејство. Тој се интересира на сите нас. Господ вели вака, Исус рече вака. И ви реков сега, пред да се збидне, за да поверувате кога ќе се збидне. Вели, Исус вели, пред да се збидне, ви кажувам, да знаете да сум тој, да сум тој јас. Исус не е само човек во историја. Исус е наш Бог. И тој ни вели ствари пред да се доаѓа, да можеме да имаме сигурност, да секое обеќање од Господ е вистина. Амен? Откривение 11 глава 15 стих вели вака. И по небото одекна силни гласови, кои вика: Царството на светот стана царство на нашиот Господ и на неговиот Христос, и тој ќе царува во сите векови. Амен. Таква нада. Таква љубов има Господ према нас. Знаеш што во рато на Либерија, Либеријска граѓанска војна? Граѓанска војна и во тоа време имаше луѓе што проучава Библијата, иако беше рато околу нив. Сега ќе завршиме. Еден почна да му чита Библија на некои студенти во тоа земја. И прочита ова. Зашто самиот Господ на заповед при глас на архангел и при Божја труба и мртвите во Христа ќе воскреснат прво.
Потоа ние живите, ние кои останавме, ќе бидеме грабнати заедно со нив на облаците, во воздух, во пресрет на Господа. Така за секогаш ќе бидеме со Господа. Библијата вели, Господ вели, да кој ќе дојде Исус пак, што ќе направи? Што е прво? Ќе глас на архангел и при Божја труба. Ќе биде многу гласно. И во тој момент ќе се воскреснат сите оние што верува во Господ. Ќе воскреснат. И што ќе биде? И вели, така секогаш ќе бидеме со Господ. Значи, смрт нема на нас да не влада. Али еден студент вели, да ве прашам, професоре, што ќе викни Господ по тоа време? Вели, ќе викни, нешто ќе нагласа, нешто силно, али што ќе зборува? Тој професор се мисли, па не пише во Библијата баш што ќе нагласа, али се мисли. Вели, јас патував на школа, како да учи учениците, гледаше сиромаси, нема јадење, нема алишта, има болести, нема болници за ним и маки големи. И се мислеше, што да му каже ново дете? И завиле што вели. И што ќе каже и тој ќе однеке на негов глас. И што ќе каже Господ? Ќе каже доста. Доста на што? Доста на глад, доста на болести, доста на страдање, доста на темнина, доста на смрт. Исус кој ќе доаѓа, ќе каже доста на сите овие маки што не мачат секој ден. Ние си одиме вечерва дома и ќе си мислиме што не чека утре. Али ви велам вака, иднината со Господ е надежда. Така се вели? Надеж. Со надеж, извини. Не можам да се изразам како што сакам да се изразам. Иднината со Господ. Уште малце Исус ќе дојде. Библијата вели во ова време што се доаѓа, ова што се доаѓаше во овај свет, овие последни 3 години, све за тоа зборуваше Библијата. Утре ќе зборуваме, утре вечер, колку е близу крај. И што, како да знаеме то точно, да Исус уште малке ќе доаѓа. Дали се тие само зборои од некој човек или се стварни тие зборои да Исус уште малце ќе доаѓа?